До сега имавме 20 доктори, ова е едно вака изнарадување сега со уметник на оваа сцена мала тука со мене. Па, ево вака, како еден директор на еден театар комедија да се справува со нешто сериозно како што е политиката? Па јас мислам дека без обзир, без разлика со која професија да се бавите, ако се завршувате искрено, чесно, посветено, апсолутно тоа што си го правите во вашиот микросвет, на вашето работно место, ќе го правим и во парламентот. Не гледам разлика, гледам една разлика всушност. Ако како директор на комедија и како актерка успевам да ја насмеа мојата публика и да поделам што е можна повеќе насмевки, мислам истото да го правам и од собраниската говорница. Значи да се обидувам на граѓаните на Македонија да им ставам насмевка на лицето. Сега да настане, ова беше како е ново, ова е мало разговор. Многу, като што има убава бројка на доктори кои што ја поддржава програмата на ВМРО ДПМН и се станава за кандидатурата на председателот Иванов, толку и голем број на уметници, актери, се станава во поддршка на овие 2046 проекти. Каде се препознава во целата низа која што е таму? Знаете што? Не е само од сега, не е само од сега застанавме позади ове 2046 проекти. Во моментот кога дојде ВМРО на власт во 2006 година и кога за почеток ни изголеми платите за 60% од едно крајно недостоинствено ниво на академски граѓани, на културни работници на оваа држава, ни го подигна нивото на едно нормално ниво, од тогаш мислам дека секој уметник, ама спорувам за уметник, за оне што вистински се ја носи уметноста во себе, застана на страна на оваа влада. Значи, јас овие години слушам многу коментари дека ние, уметниците, по дефолт мора да сме опозиција. Меѓутоа, морам да нагласам дека за прв пат во историјата на Македонија, во историјата на моето битисување како актер, јас имам кариера веќе 25 години, можам да кажам дека денес ми е роден ден и полнам 41, за прв пат имаме влада која што ги брани интересите на уметниците и е нонсенс да си ти по дефолт опозиција. Значи, ние многу одамна сме на страна нова владеачка гарнитура. Не само што не ги зголемија платите, него ги отворија вратите на театарските институции, значи има над 100 вработување на млади актери, кои што откако ќе заврше академија во минатиот систем, а беа безизлезни. Едноставно, што си завршил факултет, не може да се вработиш. И тоа е само мал дел, да не ви кажам дека ги изградија нов театар. Па сега извинете, ама јас 20 години работам со буви, бубашвави, кровови што ни течат и така натаму. Апсолутно дека има Македонија влада која што се грижи за културата и тоа е во секој сектор, да не ви зборувам, дека 130 автори македонски се преведоа на англиски јазик, дека се отвори библиотека за слепи луѓе, дека се отвори музеот на ВМРО, дека и како се негува сликарската уметност, се откупуваат дела, сега има ново во програмата ким се дава Евроквадрат за ателија. Значи, оваа влада и како го има, ја има ставено културата во центарот на своето владение. Тоа барав да го слушнам. Бидејќи луѓе кои што не се од културата не ги препознаваат доволно тие работи, вие бидејќи сте долго време, нели, рековте 25 години. Долго време. Да. Така. Инаку среќен роден ден. Ви благодарам. И честит Великден. Да, така е. Христос воскресе, нека ни е честит на сите православни македонци, на сите православни граѓани за многу години да е празникот на убав ден, убави нешто се случуваат, меѓу другото ете и мојот роден ден, си го славам вака. Така, и повторно митинг после неколку дена. Сите се дојдени за мене, така му викам на мојот син, мама, ќе видиш колку ќе дојдат луѓе на мама роден ден да ја честитат. Ви благодарам. Разговорот би сакал да го продолжиме, ги напоменавте неколку моменти. Ке стигнете, ке ослободам на време. Значи, го започнавте оној дел од вработувањата, кој што се битен дел од оваа програма која што е сега представена пред граѓаните од ВМРО ДПМН, тоа се 64.000 нови вработувања, меѓу кои секако има место и за... Апсолутно, апсолутно, и за уметнички, за сеско-технолочки кадар, и познавајќи оваа влада, мислам дека 64.000 е една скромна минимална бројка која што ќе обезбедат. И воопшто целата програма проверена, оние 2046 проекти, мислам дека на тоа ќе има уште 20% сигурно проекти. Доколку се разбира, успееме за промена да работиме без уцени,
без компромиси оти досега ова влада работеше со сериозни уцени. Јас верувам дека доколку имаме 62 пратеника во парламентот, дека малку порелаксирано ќе се работи над овие 2046, уште 100 проекти ладно ќе легнат, сигурна сум. Тоа е моето видување. Се надевам дека ќе е така. Проекти има за сите категории на граѓани во секој сектор. За мене она најатрактивна е за младите до 29 години кои што имаат секој четврток бесплатен влез во кино, во театар, во музеј, бесплатен превоз. Тоа е нешто што и онака салите, поготово особено во театар комедија беа полни, меѓутоа сега мислам дека во четврток ќе биде хаос, дека секој ќе сака да биде дел од оваа мерка која што е фантастична. И има многу мерки фантастични, меѓутоа ова е таа која што нас лично не засега, и со самото тоа што некој ќе дојде бесплатно да погледне во театар, сигурна сум дека тој истиот ќе дојде и за 140 денари. Тоа е она претходната мерка која што воведе владата за штедење, да, за намалени билети до 50%, за категорија граѓани до 27 и над 64 години, дека кога ќе дојде бесплатно, ќе се приушти 140 денари да гледа уметност во живо, да се ја поддржи македонската култура. Само 140 денари, а сепак условите за нели актерите и воопшто за сите оние театарски работници се подобрени. Е сега, бидејќи вие и само да напоменате дека многумина смета дека треба да биде уметникот авангарда кој што нема да има работи, ќе се бори и ќе биде во опозиција и ќе биде спротивен на сите работи. Колку е значајно сето ова, многумина од, па би рекол, и од вашата класа кои не работеа, сега веќе имаат работно место. Знаете како? Според некој мој сознание, јас мислам дека сум првиот кандидат за пратеник од ВМРО-ДПМНЕ како културен работник, и тоа значи многу. Авангардата, еве ја мојата авангарда. Значи, јас малку веројатно, познавајќи се себе си, ќе се обидам да го срушам оној стереотип, но не класичен парламентарец кој што седи во парламентарните клупи и е здодевен и тие се седници без крај така натаму. Работни места има шанса за сите. Млади режисери, ако ви кажам дека во мојот театар со кој што јас раководам скоро 3 години, дебитирале голем број на не само режисери и актери, дебитирале голем број на сценографи, на костимографи, на музички, на театарски композитори. Мислам дека театарските врати последно од 2006 наваму се отворени за сите, и грефе на вистина сега во еден ваков христијански ден ќе кажам грефе од Бога кога одредени колеги ќе споруваат дека се цензурирани, дека не им се дозволува да работат и така натаму. Тоа се невистини, тоа се лаги. Секој е поканет да работи во театар, меѓутоа не секој сака да допринесе во својата држава. Имаме ние една структура од уметниците кои што им е многу по-комфорно да работат надвор, во секој театар да бидат викани, да не одбиваат, да притоа да споруваат дека они се цензурирани, нив не ги играме, не ги сакаме нивните представи. Тоа е лага. Тоа не е точно. А меѓу оние работи кои што се точни е тоа дека и вашиот театар, театар комедија, доби свој дом. Така е. Театар комедија пулсира во срцето на Скопје, значи во наа стара барака во која што беше Македонскиот народен театар, сега е театар комедија. Во скоро време ни се приклучи и албанската и турската драма, бидејќи нивните театри се реновираат. Така да, ако ние бевме едно време подстанари во драмскиот театар и драмски театар не прифати со раширени раце, така сега и ние си ги прифативме театрите на националностите, играме паралелно репертуар. Имаат и албанскиот театар премиера и турскиот театар, и ние сега вадиме премиера. 24 часа работи објектот во центарот на градот. Добро, зборуваме за актерите, зборуваме за уметноста во Скопје, но има еден многу важен момент во додека нели патуваме заедно со кампањата на ВМРО-ДПМНЕ со овој карван по градовите, тоа е дека се вложува во уметноста и во театрите и во објектите во секој град, во секоја општина. И колку е тоа значајно за сите тие театарски културни работници низ. Абсолютно се вложува. Јас ќе ви кажам дека Струмичкиот театар е пред самиот крај, дека се ставија темелите на Турскиот театар, дека се реконструира Албанскиот театар, дека во план за наредните 4 години е изградба на нов објект на стариот, на старото место на драмски театар, на старото место на театар центар, се градат објекти и се вложува во меѓународната дејност на македонската култура. Сабите проекти кои што сме ги добивале од Министерството за култура се сега со поголем буџет. Значи апсолутно мислам дека и буџетот кој што оваа влада го двои во културата од година во година се зголемува, притоа нашето ресорно министерство многу умно и многу паметно го троши тоа. Многу често сме надвор од границите на Македонија, значи ние како најмлад театар во Македонија, минатата година 2013 имавме две меѓународни гостувања, од кои што се вратив
бевме на едното, бевме во Трабзон, североисточна Турција, за прв пат после 14 години гостува македонски театар, го преведовме Венко Андоновски, бардот на македонската постмодерна драматургија, изигравме две представи во преполна сала. Отидовме во Мостар на фестивал на комедија, се вративме со две најпрестижни награди. Е сега сепак рачунете дека сме ние најмладиот театар. Што се случува кога Маната патува надвор, кога Драмски патува надвор, Битолски беше во Нью Йорк, во Нью Йорк игра луѓето, сега ги играат во Кина и така натаму. Значи, а да, мислам, не би требало да ве подсетам дека најголемите амбасадори на една држава, особено мала држава како што е Македонија, се спортот и културата. Ние и јас сум играла во сред центар на Париз 3 часа на македонски и сум имала 20 минути аплауз. Не знам дали како политичар некој 3 часа ќе ме слуша на македонски ќе добијам аплауз. И не е само театар, тука е и филмот. Очигледно е дека и филмот многу добива со сите овие запати и со сите тие одвојување на средства, бидејќи сведоци сме дека од година на година има се повеќе и повеќе македонски играни филмови, што не беше случај. Апсолутно, и тука се воведе една цела нова мерка, се зголеми воопшти буџетот во филмската култура. Мислам дека малку се преструктуира работите, дека од филмски фонд се преструктуира во некое друго тело кое што поефикасно ќе работи, почна митингот. Јас ве поздравувам. Добро вечер, Македонија. Драго, имаме уште многу за муавет.